дека ниш парфемите имаат уникатен и посебен мирис, меѓутоа дека нивната цена мора секогаш да биде превисока е само мит. Денес ќе ви представиме три парфемски куќи кои што имаат цени како комерцијалните брендови, а имаат уникатни состојки. Прва наша препорака од оваа категорија е француската куќа Мансера, која што изобилува со парфеми со неверојатна трајност и неверојатна проекција. Можам слободно да ви откриам дека овој бренд е еден од најпродаваните брендови во нашата парфемерија. Како втора препорака е Goldfield Banks, односно австралиски бренд кој што представува спој од најавтентичните австралиски ботанички есенции и француската уметност. Овој бренд располага со преку 20 уникатни есенции за сечи вкус, а наша препорака за престојниот период е Silky Woods. Како трета и најинтересна препорака е брендот Escentric Molecules, кој што своето постоење го должи на природата во комбинација со хемијата, односно ИСО е супермолекула на арома создадена во 1973 година, која што станува симбол на овој бренд. Покрај класичните молекули и есентрици, сега се достапни и нови молекул плюс линии, кои што нема да ве остават рамнодушни. Повелете во Белодоре парфумерија за заедно да го одбереме вашиот парфем.